Во она време му се читаше на народот Мојсеевиот свиток и таму се најде запишено дека Амонец и Моавец не смеат никогаш да влезат во Божиот собор. Зашто не им излегува во пресрет на Израелите синови со лепи вода, туку и го најмија против нив Валаама, за да ги проколне, но нашиот Бог ја обрна клетвата на благослов. Кога го чуја законот, ги исклучија сите странци од Израел. А пред тоа свештеникот Елиасиф, поставен над собите на нашиот Бог, му беше на својот роднина Тови, средил пространа соба каде беа оставени порано приносите темјан од посадките, десетокот од житото, виното и маслото, одредени за левитите, пејачите и вратарите и придонесите за свештениците. Во тоа време не бе во Јерусалим, зашто во 32-та година на вавилонскиот цар Артаксеркс отидов кај царот, но по некое време измолив од царот, за да можам да се вратам во Јерусалим. Тогаш научив за злото дело што го направил Елиасиф, одредувајки му соба на тови во дворовите на Божјиот дом. Тоа ме расрди многу, го исфрлив од собата сиот намешчај на товиниот стан и наредив да ги исчистат собите. Потоа ги внесов онаму посадките на Божјиот дом, допринесите и темјанот. Го научив и тоа дека левитите не ги даваа своите делови и дека и левитите и пејачите одредени за служба се разбегаа секој во своето поле. И ги укорив старешините и реков, зошто е запусен Божиот дом. Потоа ги собрав левитите и пејачите и ги вратив на нивните служби. Тогаш сета Јудеја донесуваше во собиралиштата десеток од житото, виното и маслото. Над складовите ги поставив свештеникот Селеми, книжевникот Садок и левитот Федај, а покрај нив Анан, синот Захуров, син Матаниев, нив ги сметаа за верни. Нивната должност беше да им делат на своите браќа. Затоа, Боже мој, спомни си за мене, не презирај ги моите побожни дела, кои ги направив за домот на својот Бог и за службата во него. Во она време видов во Јудеја луѓе кои газеа во каци во саботен ден, други носеа снопови жито, товареа нослици, вино, грозија, смокви и секакви товари, за да ги внесат во саботен ден во Јерусалим. И ги укорив луѓето зашто продаваат храна во тој ден, а тирците кои живееа во Јерусалим донесуваа онаму риби и секакви стоки, за да им ги продаваат на евреите во сабота. Ги укорив јудејските големци и им реков, какво злодело правите и го осквернувате саботниот ден? Не правеа ли така и вашите татковци, та Бог ја доведе сета оваа несреќа на нас и на нашиот град? А зар вие сакате да го умножите гневот против Израел, обесветувајки ја саботата? И уште заповедав спроти сабота, кога мракот ќе се спушти врз ерусалимските врати, за да ги затворат нивните крила, и реков да не ги отвараат додека не помине саботата. Поставив неколку своји момоци при вратата, за да не се внесува никаков товар во саботен ден. Еднаш или два пати трговците и продавачите на разновидни стоки поминаа ног во Јерусалим. Но ги предупредив и им реков, зошто ја поминувате ногта под зидот? Ако го повторите тоа, ќе подигнам рака против вас, од тоа време веќе не доаѓаа во сабота. Им заповедав на левитите да се очистат и да дојдат да ја чуваат вратата, за да би се празнувал саботниот ден. Спомни си за мене и за ова, Боже мој, и смилувај ми се според својата голема милост. Во оние денови видов и евреи, кои се беа ожениле со азотки, амонки и моавки. Половината нивни синови зборуваше азотски или на јазикот на овој или оној народ, веќе не знаеа да зборуваат еврејски. Ги корев и ги проколнував, некои и ги биев. Им ги корнев косите и ги заколнував во Бога. Не давајте ги своите ќерки за нивните синови и не земајте жени од нивните ќерки за своите синови, а ни за себе. Не зреши ли во тоа Соломон, Израелевиот цар? Меѓу многу народи немаше цар рамен на него, му беше мил на Бога и Господ го постави цар над сиот Израел. Но тугинките го наведува и него на грев. Треба ли да се слуша како и вие што правите големо зло и му станувате невери на нашиот Бог, женејки се со тугинки? Еден од синовите на Јодат, синот на велесвештеникот Елиасиф, му беше зет на оронецот Саналават, него го избркав од кај себе. Спомни си, Боже мој, за овие луѓе, зашто ги осквернија свештенството и свештеничкиот и левицкиот завет. Така ги очистив од се туѓо и пак ја воспоставив службата на свештениците и левитите, доделувајќи му ја на секому неговата служба. Уредив да се носат и дрва во одредени денови и првините. Спомни се за мене, Боже мој, за мое добро.